Hayır, Mojiş Fernandes. Mojiş Fernandes. Nas duša, trebite... Треба да испеем уште една песна, значи менува тоа што е наш. Пред тоа, сакам да кажам дека од весели момци, кларинетистите, покојни Омендо, беше голем мајстор, потоа нивните деца, Душко и Мерка, а сега има уште една голема звезда на Душко детето, Давид, значи после Душко, кај ќе заврши каријата, ќе настапи Девид, едно големо, убаво. Аплоз за вас, мајстор! Благодарам. Значи од мен, уште една со најновата песна. Значи специјално за сите слушатели на цела Европа и цела дијаспора. Благодарам. Thank you.
na radio sam. Hvala na veseli momci. Hvala na podrad Bitova. Пред себе благодариме многу, почитувани дами и господа, прекрасниот крај и моментот на прекрасната мисија. Ви благодариме што бевте присутни во нашето...